Иван Чаповски 5 децении е присутен на македонската литературна сцена. Неговата прва песна, Липа, е објавена 1956 година во Млад Борец. Зад него се 20-ти на поетски и прозни објави, за кои освоил многу награди и признанија. Во беседата, што ја одржа председателот на собранието на ДПМ, Раде Силјан, поетското слово на Чаповски го представи како лирско, посветено на роднокрајната Голгота на македонците од Егејска Македонија. За македонскиот Егеј, овенчан со црнина и плач, поетот пее екзалтирано, болно и трогателно, копнежот понасилно од земеното. Таа длабока рана постојано ќе копка во неговата душа и творечки ќе го обседнува. Збунетот чинот, како што и самиот рече, Чаповски се заблагодари за книжевното жезло. Посебно сум малце збунет кога го држам овој символ во раце, а знам дека големи личности, многу големи личности, чекореле ни светот, држејќи го овој символ. Молдавскиот поет Николае Дабижа не дојде на манифестацијата, како што беше речено, од објективни причини. Жезлото ќе му биде врачено дополнително. За неговата поезија реч одржа Евтим Клетников, кој го представи Дабижа како утопист и хуманист со творби кои се апологија на животот.